Несомнено е дека проектот Македонското срце кое чука во 7 осмини ја промовираше нашата земја во светот, но освен по музиката, тие ги промовираа и македонските убавини и девојките кои се појавуваат по спотовите. Она што беше најактуелно периодов, а е поврзано со проектот на Тавитјановци, беше снимањето на спотот за песната Градел Илија Манастир. Во овој спот се појавува една прекрасна девојка по име Ивана Грбич, која не е почетник во оваа работа. А од каде соработката со Тавитјановци? Томато очигледно си има некој начин како ќе се одбера девојка, соработката понатаму испадна прекрасна и ќе се види на спотот. Так. Спотот ќе биде, мислам дека за кратко време готов. Соработката беше прекрасна затоа што убаво се дружевме тој ден. Екипата беше многу добра и затоа јас очигледно толку убаво си поменав на снимањето. Она што е интересно, се шпекулираше помеѓу медиумите, беше изборот на Сергеј кој наводно сам ја избрал Ивана за во спот. А каде се снимаше спотот и како помина целото снимање? Спотот се снимаше на неколку локации, беше топло да и ми беше многу убаво дека го снимавме затоа што екипата пак ја набрам со која што работав беше супер, Сергеј беше окей. Јас ке гумав една девека која што во песната се вика Илина, а јас сум Ивана, очигледно тоа тука малце ми спојла моментите, да. И не знам, и песната многу ми се допадна и е таква окей за слушање и одмотивли го под кожата. Тијан си го направија своето, Сергеј си го направи своето, јас своето и секој ќе се собере заедно ќе биде тоа што ќе го видите нас. И за крај, сакавме да дознаеме што Ива направи за да изгледа вака. Дали има некој режим на исхрана или едноставно ова е мајка природа? Па и мајка природа, и многу месо јадење, и Виталија се тука кој што секој ден мислам дека денот не ми почнува или завршува без нив. Имаат и многу убави такви и чоколадца кои што се имаат и некои моменти со соја. Не дека се држам до исхраната затоа што никогаш во животот не сум држала диета, но ете тие ми се дел од исхраната. Е па слушнавте. Ако сакате да бидете убави и успешни како Ивана, јадете Виталија барови и уживајте во животот.